Прилепската локална самоуправа ангажира повеќе тимови волонтери, заштитени според сите стандарди, кои ќе вршат набавка и достава на храна, лекови и други артикли до повозрастната категорија граѓани, како и лицата со посебни потреби. Целта е да се намали фреквенцијата низ градот и да се заштитат овие граѓани од евентуална зараза со коронавирусот. За оваа намена, од денеска во функција ќе биде ставена и бесплатна телефонска линија. Акредитирани волонтери од Општина Прилеп, опремени со заштитна опрема, после телефонскиот повик, ќе ги посетат граѓаните во нивните домови и со средства од граѓаните ќе ги набават потребните артикли од маркети и аптеки по избор на самите граѓани и ќе ги достават до нивните домови. Прилепскиот градоначалник апелира маркетите да се подготват за онлайн нарачка и достава на артикли до домовите на граѓаните, а стопанствениците и бизнисмените да покажат хуманост. Апелирам на повисока обществена одговорност и сакам јавно да ги повикам стопанствениците и бизнисмените од нашиот град во овие моменти на справување со коронавирусот да им излезат по пресвет на социјално ранливите категории на граѓани со донирање на прехранбени артикли и средства за хигиена и дезинфекција. Јовановски ги повика граѓаните кои не спаѓаат во овие категории да не ја злоупотребуваат бесплатната телефонска линија, но исто така повика на свесно, совесно и одговорно однесување и почитување на мерките и препораките од владата.